Со позитивно искуство се вратија децата кои седум дена престојуваа во детска градинка во Шабац, Србија. Детската градинка Астибо и годинава беше дел од меѓународната колонија Детско пријателство. Нашите мали амбасадори во одлично светло ја претставија македонската култура и фолклор. На отварањето на колонијата се отворивме со музичка точка поврзана со екологијата и беше одлично представена и извежбена од страна на дечињата, а на завршната приредба се наставивме со фолклорна музичка точка, каде што добивме бис и бевме, да не речем, најдобро прифатени од сите музички точки, и затоа се потврдува дека фолклорот секогаш знае да остави белег кај слушателите, поготово нашиот музички македонски фолклор. Меѓународната колонија Детско пријателство е од голема важност за понатамошниот развој на децата, покажуваат досегашните искуства. Одделувањето од родителите уште на оваа возраст е многу големо значење, бидејќи адаптацијата на само борба на некој начин кажано, значи детето да може само да се избори за сите предизвици кои што го следуваат, е добро и е одлично да се развие уште на овие години. Впрочем, така се и нафативме да учествуваме во овој проект од проста причина што ако може да учествуваат деца на оваа возраст од други држави и да ги преживуваат сите овие социо-воспитни моменти во нивните животи, зошто дечињата од Македонија да не го прават тоа? Единствени претставници од Македонија беа децата од градинката Астибо. Покрај нив, во Шабац свои претставници испратија и градинките од Сомбор, Вуковар, Цетиње, Биелина, Бања Лука, но и од Косово.